А седуминутен молк, палење свеќи и положување венци со цвеќе, стотици студенти повторно се собраа низ универзитетските кампуси да им оддадат почит на загинатите 59 врсници, но и помлади од нив во катастрофалниот пожар во дискотеката Пулс. Во тивка атмосфера на кампусот на техничките факултети беа присутни само студенти и професори. Вчера имаше реакција откако на собирот на платото пред УКИМ се обрати и министерката за образование. Студентите порачаа: „Живееме во корумпирана држава и додека не се смени нешто во државата, сите ќе завршуваме трагично.“ Велат: „Ние мора да седиме тука и да бидеме дел од тој систем, наместо да бегаме и да бидеме апатични.“ Ја држат да оваа држава и настани се случуваат немили поради нивната неодговорност. Можно е да треба уште 35 години за да се променат тие настани. Се надевам дека ќе биде многу побрзо, но нема да биде утре. Која е пораката која вие како млади? Дека и ако бидат 35 години, ние мора да седиме тука и секој ден да пробваме да го подобриме системот, да пробваме и ние да бидеме дел од тој систем, наместо да бегаме, наместо да бидеме апатични. Немало потреба да се говори. Немало потреба постари лица кои го користеле системот и начинот на кој тие стигнале до функција не е оправдано тие да кажуваат ништо. Во корумпирана држава и дур не се смени нешто во државата, нема, ќе завршуваме вака трагично. Да биде слушнат нашиот глас, да го кажеме тоа што го мислиме и да ги истакнеме сите проблеми кај што ги гледаме, да останеме сите силни. Да не се повтори пак.